Последни вести денеска. Кривичниот суд им одреди притвор од 30 дена на сите 7 на полицајци од Кочани и од Штип, за кои обвинителството за гонење организиран криминал отвори истрага поради сомнение за тешки дела против општата сигурност, поради трагедијата во дискотеката во Кочани. Министерот Тошковски денеска изјави дека бројот на уапсените досега е 26, но списокот не е затворен. 7 полициски службеници од Кочани и Штип се уапсени во врска со пожарот во импровизираната дискотека во Кочани. Осомничени се за тешки дела против општата сигурност, како со извршители изготвиле, подпишале и одобриле позитивна согласност, со што овозможиле дискотеката Пулс во Кочани да се стекне со лиценца за вршење угостителска дејност, иако објектот не ги исполнувал законските услови за работа. Осомничените сите заедно предизвикале значителна опасност за животот и телото на луѓето, возможувајќи кабарето да работи во субстандардни услови, при што на 16 март 2025 во објектот настанал пожар во кој починале 59, а 196 се здобиле со тешки телесни повреди, велат од обвинителството за гонење на организиран криминал и корупција. Според министерот за внатрешни Панче Тошковски, 4 инспектори и началници од Штип констатирале дека кабарето ги исполнува законските услови во делот на заштита на јавен ред и мир и во делот на сообраќај. Без проверки го одобриле и подпишале известувањето до Министерството за економија. Началникот и заменикот командирот од полициската станица во Кочани ја подпишале телеграмата околу согласноста за кабарето, иако во близина на него имало пријавени нарушувања на јавен ред и мир и пријавени кривични дела. Со последните приведувања се зголеми бројот на лицата кои се поврзуваат со трагедијата во Кочани. 19 со лицето од економија и 7 началници и останати полициски службеници од МВР, тоа ќе бидат вкупно 26. Но ова не е затварање на списокот на осомничени. Зошто? Заради тоа што огромна документација се разгледува, поврзана со кривично-правниот настан. Огромен број на луѓе е вклучен како од обвинителството за организиран криминал, така и од севкупното обвинителство и од скоро сите поврзани истражни тимови во рамки на Министерството за внатрешни работи. Одделот за организиран криминал, крим полиција и така натаму и така натаму. Списокот нема да биде затворен тука. На останатите кои досега беа приведени им беше определен 48-часовен притвор. Оваа мерка се продолжува на барање на обвинителството пред формалното отворање на истрагата. Најголем дел од нив се приведени под сомнеж за сторено кривично дело тешки дела против општата сигурност. Меѓу досега обезбедените и екс-министерот за економија Крешник Бектеши. Штом ќе биде поднесена кривична пријава од страна на Министерството, јавноста ќе биде запознаена за кое конкретно кривично дело се гони, ако биде поднесена таква кривична пријава и лицето за кое што го поставите прашањето. Лично мене, ако ме прашате, согласно на кое што јас можев да го видам од досега собраните докази кои што како информација се споделени со мене, сметам дека ќе биде истото кривично дело како и за сите останати. Осомничените началници и командири од Штип и Кочани се спроведени во Скопскиот кривичен суд, а обвинителството бара да им се определи притвор. Владата ги задолжи државните институции и им препорача на локалните власти и приватниот сектор утре да ги ослободат сите вработени на подрачјето на Кочани, поради утрешниот погреб на починатите во трагедијата. За безбедносни и сообраќајни мерки е задолжено МВР, а за медиумите е изготвени протокол за известување од погребите. За представниците на медиумите кои ќе известуваат за настанот, полициските службеници ќе обезбеднат посебна зона од патот на поворката на 300 метри од влезот на капелата до градските гробишта во Кочани. Овој простор ќе биде обезбеден од припадници на Министерството за внатрешни работи со цел да се гарантира ред и безбедност во оваа означена област. На оваа зона сакам да повторам дека ќе важи забраната за управување со беспилотни летала, тоа се дроновите. Овој медиумски протокол има за цел да ја заштити приватноста на семејствата на жртвите, додека истовремено овозможува новинарите и снимателите безбедно да го следат настанот од соодветна дистанца.
Денеска кочанчани во Тага се подготвува за последното збогум со загинатите сограѓани. Во центарот граѓаните палеа свеќи и се запишува во книгата на жалост, во која што денеска се потпише и премиерот Мицкоски. Вечерва беше одржан и молебен за покој на душите. Тажно е, што може да се каже тамо, темата е болна. Многу е болно темата, нема што да се разговара повеќе. Тоа се наши деца од овој град. На наши пријатели, на наши роднини. Тажно, многу тажно. Тажно, ова ќе се памти многу време. Сите се наши деца, ово е жално за градот. Пријатели, комши, што да ви кажам, страшно. Канал 5 дознава дека е уапсен раководителот за урбанизам на Маврово Ростуше. Побарал мито од 13.000 евра со ветување дека ќе биде одобрен проект за изградба на апартмани. Побараниот подкуп требало да се исплати во неколку рати. Лицето е лишено од слобода при исплата на парите од првата рата во угостителски објект во Скопје, откако истите биле претходно криминалистичко-технички обработени. Шокантни тврдења беа изнесени на денешното рочиште за убиствата на Вања и Панче. Обвинетиот Манев се соочи со прашања и од Палевски. Детали од Дејан Трајковски. Заслепен следбеник на Палчо, како што го нарече обвинетиот Велибор Манев, ги уништил пиштолот и моторолите со кои комуницирале при убиството на Вања Ѓорчевска. Денешното сведочење на Велибор Манев откри дека во приказната постоело уште едно лице. Манев, кој одговараше на прашањата на адвокатите и на прво осомничениот Љупчо Палевски, кажа дека лицето не учествувало ниту во планирање, ниту во самите убиства, туку дека по целата случка му била дадена само насока да го земе и уништи плавиот ранец, каде што биле овие докази. Манев воено откри и на кој начин се ослободиле од алатот со кој се копала дупката во местноста Бразди. Одма после закупувањето на Вања и пред да ги ставиме алатите во возилото, ги чистеше од рачка до метал со ВД-40 за да ги прикрие трагите. Лопатата со која закопавме Вања ја фрливме во дол на патот кон Глуво, кога одевме да ја запалиме колата на Панче Жежовски. Откако завршивме со закупувањето на Вања, Љупчо Палевски се запали ладнокрвна цигара. Тогаш го отвори телефонот и виде джева на интернет дека веќе се бара Вања. Палевски го праша Манев и зошто дал два различни искази и како точно знае дека на Панче Жежовски му било пукано во главата. Од каде знам дека е пукано во главата? Знам, затоа што иако е покриена со церада, главата му беше поставена кон отворот на земуницата. Јас бев наведнат да му ги одврзам рацете, па во таа положба знам каде му е главата. Во тој момент прииде и испука во главата. Пукано од левата страна, значи во левата слепоочница. Оттаму знам каде точно е застрелен. Плюс и јавното обвинителство даде докази. Адвокатот на Палевски пак Јовица Страшевски тврдењата на Манев по рочиштето ги нарече невистините. Лаже Велибор Манев заради тоа што му постави прашање да го открие кој е човекот кој го крие, ако имал доблест да каже да ги издае своите другари со кои бил заедно и нив да ги заглави, пошто тие се фамилиарни луѓе, а крие некој што би скрил најголемиот чин на убиството, тоа стварно невозможно е да го прави некој човек осем да лаже. Јас би побарал еви јавно обвинителството ако треба и да ја запре постапката и да го најде човекот да расчистиме еднаш кој е виновен со кој пиштол е пукано. Манев воедно објаснуваше дека личноста што требало да биде киднапирана била со слична висина и градба како Вања, па додека не отвориле вреќата на местото на убиството, не знаеле дека киднапирале некој друг. По ова, таткото на Вања Александар Ѓорчевски го праша Манев што се случи, зошто тогаш ми губивте детето, на што Манев му одговори дека на тоа прашање може да му одговори само Палевски. Адвокатот на таткото на Вања посочи дека исказите на Манев во потполност докажуваат дека Александар Ѓорчевски нема никаква вмешаност во овој криминален настан. Јас како бранител сум задоволен од исказот на Велибор Манев, бидејќи тој го кажа токму она што е теза на одбраната, дека Александар нема апсолутно никаква врска со овој криминален чин и криминален настан и големо е знак прашање како и на кој начин е дојдено до тоа да целосно се дефокусира истрагата и да се насочи кон човек кој апсолутно нема никаква врска.
Инаку Манев и на следното рочиште ќе продолжи со давање на исказ, но на прашањата на судијата Ивица Стефановски, а потоа на ред за распит е обвинетиот Боре Видевски. Судењето продолжува на 24 март во понеделник. Министерот за здравство Таравари експресно го разрешил директорот на болницата во Куманово Стефан Трајановски, откако пред 2 дена почина млад кумановец поради алергиска реакција по примена инфузија. Таравари веста ја објави преку медиумите и најави дека документацијата ќе биде испратена и во обвинителството. Да изразам сочувство до семејството на починатиот 32 годишен Ведат Адеми. Пред да дојдам тука, да изразам сочувство, го прочитав извештајот што беше подготвен од Државниот републички санитарен инспекторат и во него може да се констатира многу лесно дека веќе има предуслови, да речам, за да се разреши директорот на Општата болница во Куманово и пред да излезам од министерство, веќе директорот е разрешен од таа позиција. Тоа беше се во вечерните вести. Благодариме за вниманието.